da li može Makedonija da se održat izbori na koji nema da ima i nike ima minimum prigovori, da li može da se održat izbori od koji će odi izveštaj tome Međunarodna zajednica, no predsed, mislim, mnogo považno, во самата Македонија ќе бидат и поразените свесни дека на вистина загубиле на чесни, мирни, фер, слободни и демократски. Во планите кои ви ги поделивме пишува дека проектот Слободни избори, слободни граѓани и граѓани на вистина го спроведува цел Центар за слобода, го поддржува амбасадата и Министерството на внатрешни работи на Германија, меѓутоа дека тоа е проект на сите граѓанки и граѓани на Македонија. Кога тоа го пишувавме, навистина тоа е го мислевме, од една проста причина што граѓанките и граѓаните на Македонија, ако не можат одеднаш да се разбудат во богата земја, и ако не можат одеднаш, 25 години не е мал период, меѓутоа, ако не можат одеднаш да се разбудат во демократија од некои норвешки или скандинавски тип, сепак сигурно заслужуваат на избори да одат релаксирано, да гласаат за онаа политичка опција за која веруваат дека ќе им помогне подобро да живеат, никој врзник да не врши притисок, да нема уцени, да нема рекетирани, да нема закани со отпуштања, да нема, за жал, едно чудо работи кои нам се случува во бројните изборни циклуси во последните години. Со еден случај со изборите за кои известуваше тогаш Цирил Центар за слобода, а за кои јас известувам како новинар, кога никој од уредниците во Вашингтон не ми веруваше дека е можно да се, дека е можно да се испрати прилог во кој се вели дека некој измислил покрај одговорување со главата, беше одлуѓе во каква држава живеете, ако можете цел влез да измислите. Од тоа беше рекол дека само новинарство при само новинските текстови не може да помогнат и дека мораме сите во својата сфера да си помогнеме, самите себе си да им помогнеме на нашите деца и на нашата држава. Затоа и работиме ова што работиме. Се надевам дека е можно затоа што сакам да верувам дека просечниот граѓанин на Македонија знае што е демократија, сака да живее во демократска и цивилизирана држава и сака да направи колку што е можно повеќе за да обезбеди подобар живот. Толку затоа сме и ние да не стукаат, ќе видите кој се и дел од продуцираните содржини, дел од нив се од проект за социјална правда, дел од нив се од изборните сретувања и предизборните. Сакам да верувам дека има онаа мрежа на бидувачи која Цирил ќе ја создаде, дека ја создава и активно работи, дел од нив дополнително ќе бидат малку како априлските и кога и да се одржат првите избори што ќе ги одржиме. Сакам да верувам дека таа бројка на необходни монитори кои ќе забележуваат изборни неправилности ќе се намалат. Дека нема да ни требаат многу услови. Не може да ни помогне ако сами да се помогнеме и ако сами ќе не се создадени услови да живееме во по-здраво општество. А по-здраво општество ќе изнедри и по-стабилна држава. Јас се надевам дека и со овој проект, и со овакви дебати, и со полемики на медиумите кои може би ќе се ослободат и отворат сега, ќе дојдеме во ситуација да нема потреба полиција и демонстранти да се пресметуваат, да нема потреба четири лидери во угостителски објект да одлучуваат за иднината на оваа држава, тоа да се прави во парламентот.